Иако можеби медиумски вака не изгледа така навидум, јас сум најодговорната мајка која што може да ја посака едно дете. Значи, Софија, Марко и Калија се мојата најголема слабост и за нив невозможното го правам возможно, бидејќи каде и да сум, она што го имав како разбирање од моите родители, сега го имам од моите деца и гледам дека полесно ми оди со нив, дека кога ќе му кажам: „Мама треба да е ваму сега на турнеја“, не прават за ништо проблем. И тоа го разбираат како дел од ова што го работам, бидејќи сите нивни луксузи и задоволства се од ова што јас сум го постигнала до ден денес и не би сакала да имаат таков трнлив и макотрпен пат, бидејќи јас само знам колку е тешко да го поминеш сето ова, иако навидум е прелесно за судење. Секој ќе каже: „Таа е пејачка, една песна, две и тоа ништо не значи, ќе испее многу и е лесно“, но не е така. За да дојдеш до сето тоа, постојат подготовки, постојат снимање на песни, аудио, на DVD спотови и сите тие хонорари кои што сум ги земала, јас не сум човек кој што ќе оди да бара спонзорства, туку сето тоа сум го инвестирала во својот бизнис повторно, за да бидам она што денеска сум го изградила и како имидж, и како уметник, и како ѕвезда.